Денес сме собрани овде да отвориме една изложба на еден многу познат косовски ликовен уметник, поточно, по народност е Албанец, роден во Гостивар, ама целиот свој животен пат и творечки пат го поминува во Косово, во Приштина. Човек кој што ликовната уметност ја сакаше, живееше за неа, живееше со неа, го сакаше Кавадарци и имаше голема желба да направи изложба овде во Кавадарци. И од тие причини беше ставен во годишната програма на Министерство за култура оваа изложба, но за негова несреќа и за наша несреќа пред неколку месеци почина авторот, зафатен од оваа пандемија од COVID-19, но ние денес овде постхумно, еве, отвараме оваа изложба и во негова чест ќе го приредуваме овој настан. Денес отвараме изложба на ликовни дела на уметникот Бујар Лаху од Косово. Овој проект е поддржан од Министерство за култура на Република Македонија. Вистинската доблест на еден уметник е во моќта на создавањето, во негата на душата, во продлабочување на мудроста и истинитоста на убавото. Слободата при изразувањето е чин на независен процес и го потенцира индивидуалниот став во поимувањето на творечката активност. Уметникот Бујар Лаху е роден 1956 година во Гостивар, во Македонија. Живееше во Приштина, Косово и работеше како конзерватор на слики, истражувач на артефакти при Косовскиот институт за заштита на спомениците. Бујар Лаху завршува на Универзитетот во Приштина, Академија за уметности, одсек сликарство и магистрира на катедрата за визуелни уметности, постдипломски студии на Универзитетот во Приштина. Има остварувано многобројни самостојни, групни изложби, а исто така учествувал на многобројни домашни и меѓународни ликовни колонии. Бујар Лаху е добитник и на голем број награди, како во Приштина, така и надвор од земјата. Бујар Лаху, за жал, не е веќе меѓу нас, но неговите дела говорат за неговиот ликовен опус. Инал.